Како си? Супер. Добро. Добро. Одлично. Книга која ви оставила најголем впечаток. Браќа Карамазови. Мајсторот и Маргарита. Божествена комедија. Ана Каренина. Предавање во библиотека или во училница? Во училница, 5В. Во библиотека. Во училница. И двете. Предмет кој би го слушале до крајот на животот. Средновековна книжевност. Светска книжевност. Светска книжевност. Јужнословенски книжевности. Зошто книжевност? Бидејќи граматиката е тешка. Љубовта кон книжевноста и кон читањето на книги беше пресудна. Љубовта кон читањето и кон пишаниот збор. Поради љубовта кон пишаниот збор. Читање или пишување? Двете. Читање. И двете. Пишување. Поезија или проза? Проза. Проза. Поезија. Проза. Омилен македонски писател. Петре Андреевски. Венко Адановски. Ацо Шопов. Блаже Конески. Изрецитирајте дел од вашата омилена поезија. Колку сме, толку сме, толку сме. Ќе се сретниме ние некој друг април. Улиците ќе бидат празни, а небото слободно. Востанијата ќе се кренат во нас. Патував долго, патував цела вечност од тебе до моето небитие. Сум сакал, сега цибрина ме свила, не иди љубов, жалосна би била. Порака до идните студенти на нашата катедра. Светот во кој што живееме ја загуби некако таа уметничка перспектива. Преку книжевноста ќе се запознаеме со уметноста, а таа ќе ни помогне ние да станеме уметност. Доколку ја почитувате нашата литература, култура и традиција, ве охрабрувам да се запишете на овој факултет. Би ги охрабрила идните студенти да се запишат на катедрата за македонска книжевност и култура. Предизвикот да се изучува македонската книжевност е голем, но љубовта кон книжевноста нека биде уште поголема. Ако ја негувате љубовта кон пишаниот збор и воопшто кон книжевноста и нашата македонска книжевност, тогаш нашата катедра е вистински избор за вас.